Крале Марко се одржува веќе осма година, од 2011-та. Ние сме здружение Трекс, кое што работи веќе од 2014-та година, работи активно на промоција на планинското трчање и развивање на планинското трчање во Македонија. Осма година имавме доста интересни моменти, во текот на годините се развивавме, имавме ниски моменти, имавме многу нови и убави моменти, така да сега сме во една ситуација каде што еве 400 луѓе доаѓаат од различни 21-две држави да трчаат низ Прилепскиот регион, да ги посетат Марковите кули, врвот Козјак и да ги видат сите таа интересна архитектура на природата. Па, во последните години, да, значи и тоа како има пораст во луѓето кои што сакаат да дојдат и да спортуваат на овој начин. Еве, чисто како бројки ќе кажам, во 2015 година имавме околу 100, околу 200 тркачи, ајде да кажам, на сите трки. Оваа година имаме дупло. Значи, веќе има се поголем интерес, луѓето сакаат да спортуваат, мотивацијата е на повисоко ниво и така. Значи, доста е тешка трката, има 3600 метри искачување. Од опрема, сепак е планина во прашање, така да треба да си носиш, нели, секогаш да имаш нешто спремно дополнително за јадење, шушкавче за, значи, може да биде доста посвежичко на повисоките места. Во глобала тоа е тоа и вода за хидрација. Јас сум на 67, прва планинарска трка мене во животот ми била Крале Марко, 2014-та. Па сме напредувале, првиот пат било 12 часа, па 9,5 часа, 7,5 часа, трето место освоив минатата година, оваа година се надеваме дека и подобро ќе движиме, па ќе видиме. Трета поредна година сум на Крале Марко. Трета година поред сум на Крале Марко Трейл. Многу интересна траса и затоа пред два дена решив дека сакам пак да дојдам тука и се запишав во последниот момент. Ќе трчам на 67 километри. Лани стазата беше долга 110 километри и беше поубаво. Минатата година трчавме ноќе, а сега тренуваме денски и ќе биде жешко. Инаку пределот и природата се прекрасни. Actually, this is my second time. Минатата година трчав на трката долга 65 километри, а сега таа е 67 километри. Уживам да трчам по овие планини и да се забавувам. Теренот е прекрасен, на некои места е тежок и несоодветен за трчање, но ние сме упорни и не се предаваме. Am I here because I guess we have a love of misery. We wanna be out there all Претпоставувам дека имаме љубов или некаква зависност кон болката, да немаш вода, да си сам и да се мачиш кога трчаш низ планини. Затоа го сакаме сето ова. Само се шегувам. Ова е втора година како сум на овој маратон. Возбуден сум што сум повторно тука. Организацијата е одлична. Трчам 3 до 4 години, а на ова ме навлече еден мој пријател. Мене ово четврто учешќе на Четврта година поред учествувам на маратонот Крали Марко Трейл. Секогаш со радост се враќам тука. Многу е убав пределот каде се трча. Годинава ја трчам најдолгата стаза. Во последно време овие планински маратони се повеќе и повеќе добиваат на популарност низ целиот Балкан. Да, 60.